Помина една година од како Социјалдемократскиот сојуз формираше влада, а овој период беше и период кога се ветуваа капитални проекти, но на регионалниот пат кај Три чешми мал дел чека асфалт подолг период, обвинуваа денес на пресконференција пред медиумите од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Колку СДС се грижи за граѓаните од источниот регион, покажува тоа му овој дел од патот кој води кон Скопје. Овде, на оваа сообраќајна делница, секојдневно минуваат подлядници граѓани од овој регион, меѓутоа со огромен ризик по нивниот живот. Иако клучката кај Три чешми, која треба да ги поврзува автопатот Штип Милодиновци и експресните патишта Штип Кочани и Штип Радовиш, требаше да биде завршена уште минатата година, овие 50 на метри сведочат за неработата на актуелната власт. И покрај тоа што помина една година откако СДС ја формираше владата и откако ветуваа проекти со акцент на капиталните, до денес не можат да асфалтираат само 50 на метри регионален пат. Социјалдемократскиот сојуз на последните избори ги манипулираше граѓаните со логото «Живот во Македонија за сите», но моменталната власт ниту работи врз подобрување на животот, ниту ја интересираат граѓаните на Источна Македонија. Единствено на што работи Социјалдемократскиот сојуз во клучните предпријатија е промената на раководните функции со партиски послушници, обвинија на пресконференцијата. Овој патен правец е еден од најважните во регионот, но истиот тој носи најголем ризик по животот на сите граѓани кои минуваат по него. Оваа сообраќајна делница ја покажува неодговорноста на актуелната власт и ја отсликува неажурноста и неспособноста на владата во сите сфери на живеењето. Затоа ВМРО-ДПМН прашува: уште колку време е потребно да чекаме да се заврши овој патен правец? Зарем треба да изгубиме човечки животи за владата да се сети да си ја заврши работата? Кој ќе ги врати парите на граѓаните за амортизација на возилата? Ги повикуваме СДС да одговорат на овие прашања, затоа што од животот во Македонија ќе почнеме да губиме животи на патиштата во Македонија. Еве и писмената реакција од Обштинската организација на СДСМ Штип. ВМРО-ДПМН нема никаков кредибилитет да зборува за состојбата во инфраструктурата, особено што токму таа партија остави пустош во инфраструктурата и нанесе огромни штети врз буџетот и врз интересите на граѓаните. Секој така наречен проект на ВМРО-ДПМН во инфраструктурата беше символ на криминал, неспособност и корупција. Тоа што ВМРО-ДПМН не успеа да го направи за цели 11 години, владата предводена од СДСМ ќе го направи за неколку месеци и клучката ќе биде довршена. Владата предводена од СДСМ продолжува со спроведување на мерките што обезбедуваат сериозни инвестиции во инфраструктурата и ги санира штетите настанати од криминалните и погубни политики на ВМРО-ДПМН.